Бевме во гимназија, токму тоа што имавме настава и постои уште една приказна дека најстрогата професорка рече прво да се завршиме часот, па ќе си одиме дома. А водата веќе се наближуваше и водата прели, која ние уште бевме на час. Кај него веќе беше постоел клупа, па од пенџерето на клупата, од клупата на улица, кој успеа да стаса, стаса, кој не остана заробен во гимназијата. Водата беше навистина многу мочна, зашто носеше огромни дрва. Дури после кога стасав дома, тоаш разбрав дека и нашата куќа поплавена, долните спратови, и тоаш помагавме од долните спратови да се извадиш се што може да се качи горе. Реката Вардар пораснала 3,5 метри над вообичаеното ниво. Вечерта на 16. спрема 17. ноември водите во речни налети навлекле на кај градот Скопје, го поплавиле градскиот парк, стадионот, општината Идадија, која што тоа е општината што била покрај самата река Вардар, навлекле до плоштадот, дури се до железничката станица. Многу објекти биле поплавени, штетите биле огромни, 1050 куќи биле уништени во поплавата, 157 згради биле поплавени со тоа што биле под вода, подрумските простори и приземните катови. Штети претрпели и културните институции кои што се наоѓале во близина на реката Вардар, пред се Народниот театар, Вардар филм, кој што имал огромен филмски фонд, архивирани филмови, комплетно негативите на целиот филмски фонд снимен во периодот од 1945 година, од периодот по Втората светска војна, до денот на поплавата бил комплетно оштетен. После земјотресот, со помош на Обединетите нации се направи голем проект за интегрална бонификација на сливот на Варда. Меѓу еден сегмент од тој голем проект беше уредување на коритото во Скопје, низ течението, низ центрот. Се предвидува, значи, минор корито, тоа е овдека нискиот дел, и мајор коритото, кој е од низ насипот до другиот насип. Со идеја дека големите води кои ќе дадат во иднина, а природата еднаш кој ќе ги даде да има големи води, коритото може да ги прими. Проблемот наше што кога се направи таа студија, се забори дека постои, па во реката се поставени други објекти кои не би смели никако да бидат внатре, кои го смалуваат минор коритото. Тоа значи дека при малата вода, водата ќе прелие преку ова ниво и ќе го поплави овој терен. Единаесет поплави се забележани до 62-та година и последната 1979-та година. Ако може накратко да нема бродови. Бродовите земаат огромен профил од реката. А на бродот нема место во Скопје. Ако се ослободи коритото, ќе биде спокојно. Ако не се ослободи, во тој случај треба да очекуваме дека големата вода пак ќе не изненади.